Здраво и добре дојдовте во уште едно Дома со Леа видео. Моето име е Леа и јас сум мајка на малечко бебенце. Во денешното видео сакам со вас да споделам три хакови поврзани со облекување на малечко бебенце. Првиот хак се однесува на оние парчиња облека дизајнирани специјално за полесно да се отстранат големите експлозии со каки. Доколку немате бебе, мислите дека ова што го правам е oversharing, но доколку имате бебе, точно знаете за што зборувам и колку често овие експлозии можат да се случуваат. Кога прв пат ги видов овие облеки со приклоп од двете страни на двете раменца или со копченца од двете страни на вратот, помислив дека се такви за полесно да се облекуваат преку главата на бебето, што неминовно е еден од бенефитите на ваквиот дизајн, но подоцна дознав дека всушност ваквиот дизајн на облеката ни помага кога бебето е покакано до врат, да ја соблечеме облеката надолу, без притоа покаканиот дел да го провлекуваме преку главата на бебето и со тоа да го заштитиме. Вториот хак кој сакам денес да го споделам со вас, го открив сама и многу ми го олесна животот последниве неколку месеци. Во првите недели од животот на бебето користиме ракавички за рачињата, за да го заштитиме бебето од гревење со своите мали ноктиња, кои сѐ уште се многу мали и меки за да ги сечеме. Ако како мене се плашите да не предсвикате некое прстенце, пробајте со, наместо класично да ја навлекувате ракавичката, да ја навлечете на вашите прсти и притоа да го опфатите рачето на бебето. Така ќе бидете сигурни дека рачето е опфатено целосно и еластичниот дел е префрлен над прстите и ја намалува секоја опасност за некакво повредување на малото раче. Истото важи и за чорапчињата, како за оние поеластичните, така и за оние подебелки и крути. Превртете го отворот на чорапата преку вашите прсти, опфатете го стопалцето со дланката и спуштете го еластичниот дел над глиждот. А третиот хак е веќе на едно сосема поинакво ниво, односно подразбира користење на природните вродени рефлекси кај бебето за полесно да го облечеме. Имено, бебето има рефлекс на стегање на дланката, собирање и стегање на целата дланка, секогаш кога ќе почувствува дека нешто го допира на дланката. И токму ова можеме да го искористиме кога го облекуваме бебето. Потребно е само да го набереме ракавчето и да го насочиме со отворот кон дланката која што треба да влезе во тоа ракавче. Потоа само ќе го ставиме нашиот прст низ ракавчето и чекаме рефлексот да се вклучи. И токму тој потек го правиме преку набраното ракавче и кога бебето ќе притисне своето дланче на нашиот прст, повлекуваме низ ракавчето. Се надевам овие хакови ќе ви бидат од корист и ќе ви го олеснат и онака понекогаш комплицираниот процес на облекување. Лајкнете го ова видео доколку ви се допадна, притиснете subscribe за да го поддржите каналот и за да се гледаме секоја недела. Споделете го ова видео со сите мајки и татковци на кои што може ќе им биде од корист. И се гледаме наредниот понеделник. Чао!